Учениците во нашата земја имаат основни знања за финансиските концепти, но немаат доволно знања за нивно применување, изјави министерката за образование и наука Весна Јаневска, додавајќи дека според ОЕЦД околу 56% од населението е финансиски писмено, што е незадоволително ниво. Затоа Министерството, првенствено со Бирото за развој на образование, но и со Народната банка, и Министерството за финансии, и УJП, и Асоцијацијата на банки во Македонија и други институции, развива програми за најмладите од рани години да научат како да управуваат со сопствените средства или средствата кои што им се на располагање, да научат да штедат, да научат да вложуваат, да научат да проценуваат ризици, да научат на кој начин да управуваат, менаџираат со сопствените средства. Директорката на Бирото за развој на образованието Милка Тримчевска изјави дека целта на овие програми е учениците за време на образовниот процес да стекнат знаења и вештини за финансиско управување, создавајќи индивидуи кои во иднина ќе носат одговорни, информирани финансиски одлуки. Бирото за развој на образование како нотирана институција во рамките на нејзините надлежности работи и ја спроведува програмата за заштита на потрошувачите и во соработка со релевантни институции го подобрува нивото, односно работи на усовршување на можностите во текот на образовниот процес учениците да се стекнуваат со знаења и вештини за финансиска писменост. Финансиските знаења постојат како изборен предмет од четврто до деветто одделение.